Учитувани, ме поздравувам сите кои што во моментов сте на програмата на Канал 5 и ги следите сите содржини кои што ги подготвуваме за вас. А она содржина која што во продолжение ќе ја споделиме со вас, верувам дека ќе го задржи вашето внимание, бидејќи станува збор за нешто многу специфично, за кое што не сме можеби никогаш слушнале за тоа и немаме многу информации за оваа тема за која што ќе зборуваме, па верувам дека ќе дознаеме многу повеќе во продолжение и можеби ќе се пробуди вашиот интерес да се запишете во оваа школа. Јас сум на гости кај Иванчо Горјанин, синсеј од Тенрију. Тука се изучуваат инаку изворни јапонски борбени вештини и уметност. Многу повеќе ќе дознаеме од самиот Иванчо. Добро утро. Добро утро, благодарам за поканата. Реално да, здраво на сите, здраво на сите гледачи. Сакам, еве, устно од прво лице да ви се обратам, да ви посакам, иако измина веќе светни секни празници. И реално да примениме директно на нештата за кое сме тука. Тенрио е еден сосема нов концепт кој започнува за прв пат годинава во нашата школа, во однос на првата калиграфија како изуме, што веќе сме препознатливи по таа работа. Едноставно дојде до таа идеја на тој концепт да оваа школа за изборни борбени јапонски вештини и уметност прерасне во едно сосема ново руво, руво кое си го заслужува. Во превод Тенрију значи небесен змеј и лично го посветувам ова име точно таму, знае точно кој е. И сум преблагодарен пред се што реално ги имам сите услови и атрибути, сето ова нешто да го ставам во пракса. Се надам дека времето кое е доаѓа, ќе ни го возможи. Накратко, пред години, не би сакал да влегувам точно во детали, ми ги тоа доста време, цел живот од кога паметам за себе сум во уда со оваа работа, започнувајќи со карате па така натаму. Меѓутоа последните години осетив дека сум константно во нека поесенцијална потреба дека сето тој нешто иако е супер како спорт идеално, имам потреба да го благородам на тој пат како што ние го викаме, застанаа доста луѓе, заклучи моите учители. Некој не се тука од Македонија, Кеско Сесеј, учител ми е за меч за јаидо и многу други колеги со кои се поддржуваме до ден денес. Главната идеја на школата тогашна и сегашна Тенрију е обединување на сите истомисленици во вештината, филозофијата и уметноста пред се, затоа што реално докажано многу време и пред нас дека сето ова носи само позитивна мисла. Така, Иванчо, што се изучува и практикува во вашата школа? Реално, најкратко би објаснил класично нешто го имаме карате, која ќе се каже, тоа е отприлика јасна, меѓутоа луѓето веќе имаат изградена точна слика што карате значи како спорт. Кај нас сите вештини, сите рјухи, сите школи кои се присутни на изучување и пракса се сепак изворни и ги држиме исклучиво како вештина. Целата идеја на таа работа е да се доближиме до нас, што значи јас, значи работата во самата школа, работата во вештината, во случајот карате до е работа со себе. Пред се повеќе ментална дисциплина и јакнење на своите ментални ставови е многу помалку условно кажано на техники за борба и така натаму. Имаме значи школа за карате до, имаме шодо школа за калиграфија моментално во наши услови, сето друго реално во суштина гледаме да го имплементираме во некој нормален ред. Во што се разликува вашата школа од останатите? Една од работите со која реално сум не сум скромен премногу, иако нашата школа е сепак бушидо школа, која е морален и етички кодекс на самураите, меѓутоа овај пат ќе кажам со цел да инфицирам и да се обратам до повеќе луѓе. Кој ги практикува, кој ги знае овие вештини, знае дека се еден степен повисоко од така наречена спортска дисциплина и знае дека работата со себе, јакнење на тие ментални капацитети, може да донесе само позитивен исход кај практикантот. Значи, реално специфични сме по тоа што во почетокот се држевме исклучиво до своето, исклучиво до бушидо кодот, исклучиво до таа ментална дисциплина, до изворот, но она што последниве неколку години се случува, се обидуваме и успеваме, фала Богу за тоа, да ја доведеме на ниво на наука. Што значи тоа во превод? Во самиот концепт на Тенрију имаме неколку условно кажано, под предмети со кои се занимаваме, едно од нив е имплементација на дадан концептот, кој е единствен концепт моментално кај нас, и е специјално наменет за работа на професионалци и родители,
кај деца со развиени одредени потешкоти, како што АДХД, развиен АДХД, аутизам и така натаму. Го имплементиравме ланската година во соработка со нашиот свет, организацијата во нивните центри, се направи емпириско истражување за кое сме многу стекни дека даде резултат. Тоа не значи дека ова е, тоа е готово, немаме никаков проблем. Не, нашите техники, нашето разбирање едноставно се инкорпорира, се имплементира во веќе постоечките терапии. Тоа е едно од работите. Има премногу да се зборува, верувам, но реално во крајна граница е таа. Возраста на тренинг, на пракса започна од 3,5 годишна возраст, тоа е програмата Малзмеј, лична сертифицирана програма која работи исклучено психолошки аташмент помеѓу родители и дете. Значи родителот заедно со своето дете исклучува доаѓа кај нас и практикува, односно изучува многу повеќе, учи многу повеќе низ игра и низ вештините, а без притоа да го осети како такво. Најреално во најкратка црта она што е најинтересно. А најстариот почетник можам да кажам дека ние баш сега нема да го кажам името. Има 52 години, цел живот. Ти нема старосна граница, сакате да кажете. Учиме додека сме живи, се надградуваме додека се живи, нашиот личен раст и развој не познава граници. Така да во прилика тоа. Кажете ми, на какви вредности ги учите вашите ученици? О, знаете како, секој учител кога е одговорен, во нашата школа не исклучува имаме мали групи. Тоа е моја пракса, не повеќе од 10 лица. Зошто? За да можам комплетно се посветам. Јас можам да ги предадам вредностите кои јас ги умеам, ги знам до одреден степен до кој ги поседувам и се надам дека моите ученици ќе настапат. Вредности на култура, вредности на самопочитување, вредности на јакнење на свој ментален капацитет, вредности на личниот карактер, видете, да бидем искрени. Едно од работите кои луѓето кои веќе ме познаваат знаат дека јас не создавам шампиони со медали за сега. Но немате надпреварувачки карактер во она што го изучувате. Главната моја мисија е цел да го благородам ученикот кој го поседува и како он расне да пораснам јас со него. Најглавниот момент би било ние, тој се уште. Меѓутоа, како кажав, не создаваме медалисти, но се надевам дека создаваме здрави луѓе. Така, и за крај кажете ми што да очекуваме ново, односно што ќе се случува ново во вашата школа во 2024 година. Значи, дефинитивно доста работи се веќе во оптек. Едно од работите кои се малце условно кажано припаѓаат во делот на уметноста или на абстракцијата, во самиот тендио концепт, влегува нешто што само по себе дојде. Тоа е ова. Мокороко. Повели, тоа е за вас. Благодарам. Сега сум Мокороко еден. Благодарам. Мокороко еден мал концепт на само иницијатива, тоа е концепт на добивање на комплетна инспирација на практикантот и оној кој го носи. Идејата е секој топче има одредено лице со кое се занимава. Да. Може да биде лично, може да биде објективно. Да, и направено е рачно, што значи како се истрива лицето на Мокороко, така таа желба или таа инспирација се остварува. Тоа е еден од концептите што веќе не чекаат. Како тако и другиот концепт е ова зелена панделка со мала бугамара. Ако некаде ја видите, тоа е хуманата страна на нашата школа, која реално, буквално не постои ден или момент да ние не знаеме да се обединиме и да направиме некоја условно кажана хумана. Не хумана, првпат во нашата историја го објавуваме. Со це пак ја кажам да направиме на инфекција повеќе. Чисто сакам да се обратам до гледачите, знаете, кога правите добро дело, не мора да се фалите, не мора вака како мене на телевизија да го објавите. Направете го затоа што сакате да го направите, не барете ништо за возо. Е, отприлика тоа е што моментално е етапно се случува и оно што е најинтересно последното се остварува гора концептот. Гора концептот е еден совршен концепт кој допрва ќе се слушне за него. Односно, создаваме свои гори. Се надам дека кој ќе не слушни, ќе се заинтересира после ова, дефинитивно ќе не повари и ќе се вклучи во ова наша акција. Ви благодарам многу за сето она кое што го споделивте со гледачите на Здраво Македонија. Ви благодарам на честа и на апсолутно што одвоите време. И се надевам, сериозно се надевам дека во скорини не ќе се гледаме за само убави работи. И јас исто тоа го посакувам. Почитувани, јас ве поздравувам одовде и се разбира доколку ви е потребно ново хоби, знаете каде треба да дојдете.